25 години коледарски одар во старата Битолска чаршија, во тоа време кога го отворим коледарскиот оган беше толку ладно, толку студено и денес е, меѓутоа голем број на дечиња дојдоа, се веселат, им даваме безброј подароци, нормално дека овој коледарски оган е. Само да децата, јас сум наистина пресекен што 25 години се пали еден коледарски оган во старата Битолска чаршија, кој што беше прв запален оган во чаршијата, во градот и пошироко. И што може, малиот битолски момата секогаш спрема изненадување. Ова, ако првиот пат беше со Дедо Мраз во старата битолска чаршија, сега е традиција да коледарскиот оган се организира точно во срцето на старата битолска чаршија, во срцето на Монмартар. Ако минатата година, 30 години Монмартар, сега имаме 25 години коледарски оган.